Во четврток на 13 април со почеток во 10 часот и 45 минути во градскиот парк, основните и средните училишта од Кочани под мотото „Сподели радост“ со пригодна предпразнична програма и велигденски базар ќе дадат придонес во одбележувањето на најголемиот христијански празник Велигден. На Велигденскиот базар учениците од Основното училиште Свети Кирил и Методи и Малина Попиванова ќе наменат за продажба свои изработки, а собраните средства од продажбата ќе бидат наменети за збогатување на програмските содржини од овогодишниот Велигденски хепенинг. Огромен придонес во одбележувањето на Велигден годинава дадоа учениците и менторите од машинската струка од Средното општинско училиште Гошо Викентиев, кои го изработија најголемото велигденско јајце во Македонија, поставено во градскиот парк. Свој придонес во збогатување на велигденската програма ќе дадат приватната детска градинка Мичи, детската градинка Павлина Велјанова, Основното музичко училиште Ристо Јуруков, Средното општинско училиште Љупчо Сантов, Основното училиште Крсте Петков Мисирков и Малина Попиванова и Раде Кратовче, кои ќе настапат на платото пред Центарот за култура Бели Мугри. Програмата ќе трае до 14 часот.